Добра вечер во уште едно издание на 24 анализа. ВМРО ДПМН, односно незиниот лидер Христијан Мицковски, искажа став дека на граѓаните ќе им остават сами да одлучат за тоа како ќе се изјаснат на референдумот на 30 септември. Во интервју за телевизија 24 најави дека нема да повика нивните симпатизери и следбеници да го бойкотираат референдумот. Предходно Антонио Милошовски од ВМРО ДПМН најави дека ќе го бойкотира референдумот на 30 септември. За власта бойкотот или абстиненцијата не е патриотски чин, туку чин на кукавичлук. Во меѓувреме во Македонија посети од силни дипломати, од Меркел преку Столтенберг, Себастијан Курц, Могерини, Вес Мичел најави за доаѓање на Јоханес Хан и уште неколку други дипломатски булдожери, како што ги нарекува јавноста. Затоа, зошто за, зошто против и зошто бойкот на референдумот на 30 септември вечерва во телевизија 24. Добро вечер за Фросина Ременски од СДСМ. Добро вечер. Антонио Милошовски, ВМРО ДПМН, поранешен министер за надворешни работи. Добро вечер. Да почнеме со дамата или? Се разбира. Господин Ременски, за Милошовски знаеме, ќе го бойкотира референдумот, ќе ги објасни, веројатно потоа своите ставови, зошто ќе бойкотира или ќе абстенира на 30 септември, освен ако не дошло до некаква промена во ставовите. За власта или за партијата каде што вие припаѓате социјалдемократите, бойкотот не е патриотски чин, туку чин на кукавичлук. Легитимно право е на секој граѓанин да има став по однос на референдумот и тоа е неспорно, затоа што и самото изјаснување не само на пратениците во собранието по однос на тоа каков став ќе заземат во делот на јавната пропаганда за референдумот, се изјаснија за, некој воопшто не се изјасни. Колегата Антонио Милошевски, уште пред да излезат информациите, разбравме дека се определува за бойкот. И секако просторот за промовирање или аргументирање на овие ставови на застапниците на овие три, би кажала, тези, е отворен во јавноста и во медиумите. Секој има право да го аргументира својот. Јас сум застапник на тезата дека овој референдум е клучна историска пресвртница за Република Македонија, имајќи во предвид дека со него, со позитивниот исход од референдумот, се заокружува меѓународно-правниот субјективитет на Република Македонија, што во изминатите години знаеме дека беше предмет на обспорување од страна на во билатерални односи со соседните држави, меѓутоа и генерално од сојузите во кои што претендираме да влеземе, а тоа е Европската Унија и НАТО, имајќи во предвид начинот на донесување на одлуки и секако политичките критериуми што последниве години Европската Унија ги зазема многу остро, а тоа е решавање на сите билатерални спорови помеѓу земјите кои што аспирираат и претендираат да станат членки на Европската Унија и НАТО. Кога зборуваме за тоа зошто треба граѓаните на Република Македонија да го искористат референдумското, уставно загарантирано референдумско право на глас, мислиме на следново. Ако направите историска ретроспектива на сите политички реторики, вклучително и на владите на ВМРО ДПМН, меѓутоа и на сите политичари кои што обавувале одговорна јавна функција, дали од позиција на дипломати, дали од позиција на председатели на влади или председатели на држави, ќе видите дека нема ниту една, буквално ниту една изјава во која што се негира правото на граѓаните на референдумско изјаснување. Напротив, сите политички партии велеа дека било каков договор помеѓу двете влади ќе биде прашање на одлука на граѓаните на референдум. И сега, знаете, доаѓаме до ситуација кога таа декларирана заложба на политичките партии, што ја промовирале на граѓаните и буквално ги ставиле во позиција да размислуваат дека токму нивниот глас е тој што ќе одлучи каква иднина имаме за Македонија, денеска се претвара во немање на став, што за мене представува несериозна политичка одлука и секако не
сериозна политичка порака во овие клучни моменти, кога не станува збор ниту за Ременски, ниту за Милошовски, ниту за ДУИ, ниту за ДПМН, ниту за СДСМ, туку зборуваме исклучиво за она што значи евроатлантска иднина за Република Македонија. Хајде да видиме зашто е тоа така. Господин Милошовски најавивте бойкот, останувате на ставот. Да. Кампања нема да терате, мислам дека не добивте или не ги земавте парите од собранието. Парламентарното мнозинство гледам дека ги резервира средствата само за својата кампања, но не е важно. Таа кампања, јас не сум упадил во збор, би сакал да се доискажам. Зошто ќе го бойкотирам референдумот? Прво затоа што се работи за неуставен договор, потпишан со Грција на противзаконски начин, бидејќи меѓународните договори ги потпишува според законите во Република Македонија претседателот на државата. Второ, затоа што се работи за незаконски референдум. За вакви договори, каде што вие ја вметнувате и ЕУ и НАТО, иако и тоа е спротивно од законот и манипулација, вие мора да имате задолжителен референдум. Ово е консултативен. Тоа се коси со законот. Во законот за референдум пишува: ако има референдум, прашањето мора да биде недвосмислено и едноставно. Значи, прашањето треба да биде, доколку имаме референдум, дали сте за договорот потпишан помеѓу Димитров и Коцijas, Македонија да го смени својот устав и своето име и да биде Република Северна Македонија со менување на својата историја. Тоа би било коректното прашање за овој референдум. Ако има манипулација, ако се злоупотребува собранието, ако овој договор не ја поминува ратификацијата на Комисијата за надворешна политика, ако се прекршува уставот, каде што пишува дека за вакви прашања референдумот мора да е задолжителен, тогаш се гледа дека постои узурпација од власта, дека ова е наметнато решение, кое што не извира ниту од самата власт, туку од друго место, бидејќи и самиот Заев пред година или две се колнеше во своите татко, мајка, деца, потомци и се друго дека нема да се менува уставот, единствениот демократски начин како да одговорите на таквата манипулација и незаконски действија со наметнат и штелуван референдум е да го бойкотирате како легитимна порака и дејство на граѓаните согласно законот за референдум член 7, каде што пишува дека никој не може да биде повикан на одговорност за гласање, односно негласање на референдум. Негласањето е демократска опција со која што се испраќа силен сигнал до власта дека ги крши законите и уставот на Република Македонија. Но зошто штелува? Затоа што, како да ви кажам, гледајте ја самата пропаганда и кампања. Владата според законот за избори, кој што регулира изборна кампања, која што важи, тие членови важат во вакви случаи на референдум, користи буџетски средства за да врши пропаганда и да наметнува решенија и мислења, манипулира со бесплатно здравство во ЕУ и со не знам уште какви спинови и со самото тоа создава нефер атмосфера за изјаснување. Или собранието ја тера кампањата? Јас колку што знам, Министерката за одбрана кажа дека одделила €1.000.000 да додели на невладини организации во однос на кампањата за референдум. И гледаме дека владата оддели такви средства и владата прави кампања настрана од кампањата на собранието. И сметам дека тоа според изборниот законник е кривично дело. Не нарачето. Владата ја прави кампањата лично, теренски, кампања со бини, со озвучувања, со присуство на премиер, на министри и ја прави кампањата за референдумот, што значи трошење на буџетски ресурси. Сакавте да одговорите претходно? Да, бидејќи мислам дека јавноста треба да ги има точните информации. Во предходниот период постоја обиди за дезинформирање на јавноста по однос на средствата кои што се определени за водење на јавната кампања од страна на Собранието на Република Македонија. Па излегоа тези дека пратениците ќе добиваат по 10-11 евра за водење на кампања, или излезе ставот од ВМРО ДПМН дека они ќе ги донирале средствата, што ќе ги добиеле. Прво морам да упатам едно објаснување на јавноста по однос на овие дезинформации кои што гледам очигледно се злоупотребуваат во овој период по однос на референдумската кампања, а тоа е следнава, дека како член на координативното тело во Собранието на Република Македонија задолжено за водење на ова јавна пропаганда, односно водењето на кампањата од страна на предлагачот на одлуката за референдумот, морам да кажам дека средствата кои што ги побара Собранието од владата се префрлени на посебна сметка на Собранието што подлежи на истите регулативи за ревизија како на сметките кои што ги отвараат партиите за време на изборна кампања и дека тоа не се средства
кои што се даваат персонално на пратениците, ниту пак на сметките на политичките партии, туку собранието го закупува медиумскиот простор во оно утврдено време во кое што треба и согласно пропорцијата на изјаснетите пратеници кои што ќе водат позитивна кампања, толку пропорционално е пресметано и времето за медиумско представување. Во делот на ова што го истакна колегата Милошевски по однос на дали е уставен, противзаконски референдумот, какво било прашањето, јас би сакала да го имав слушнато, вака слично или исто да дебатира за референдумското прашање 91 година. Ние сме прилично иста генерација и мислам дека и тогаш немавме право на глас во 91 година. Меѓутоа факт е дека тогаш референдумското прашање беше дали сте за суверена и независна Македонија со право да стапи во еден сојуз на суверени држави на Југославија. Ако ги споредиме општествено-политичките и безбедносните контексти на 91 година и на 2018 кога зборуваме за реални сојузи, а не за сојузи со држави кои беа во распаѓање и во кои што виореа граѓански војни, тогаш може би тој сојуз е нереален, но реално членството ако тогаш нешто било незаконско, дека сега оправдува нешто повторно биде незаконско. Значи ја не алудирам на незаконско, зборувам за ставот на ВМРО ДПМН што имаше проблеми тогаш со референдумското прашање, а гледам дека има и сега и мислам дека вие како пратеник и како поранешен шеф на македонската дипломатија ви е прилично јасно дека врзувањето на исполнување на обврските од договорот со поканата за членство во НАТО и поканата за почеток на преговори со Европската Унија и политичкиот критериум за Република Македонија за решавање на прашањето за името, за пристапување кон ова членство е реално услов за влезот на Република Македонија во НАТО и во Европската Унија. Тоа не го спречува собранието да има законски формулирано прашање. Во Законот за референдум и други облици на непосредно изјаснување пишува доколку има потреба од повеќе прашања, може да има повеќе ливчиња на истиот референдум. Не правиме анкета, Антонио. Ние правиме референдум. Не е анкета. Каде што? Прашањето треба да биде недвосмислено, за да може секој двосмислено. Не. Може би некој е за членство во ЕУ, но не е за членство во НАТО. Како ќе одговори? Може би некој е за договорот со Грција, но не е за членство во ЕУ. Како ќе одговори? Може би некој е за две работи, а за третата не е. Ова прашање е манипулативно. Со ова прашање штетниот договор се обидува власта да го покрие со симпатиите на граѓаните кон ЕУ. Тоа е проблемот. Инаку прашањето можеше биде едноставно. Дали сте за договорот подпишен помеѓу Димитров и Кодзијас за смена на уставот и уставното име на Република Македонија во Република Северна Македонија? И се ќе беше јасно. Затоа сметам дека ваквото незаконско однесување го прави референдумот нелегитимен. И нема потреба граѓаните да излегуваат и предавството или незаконитоста што некој ја направил да ја легитимираат на референдум. И без разлика колку средства ќе потроши собранието или СДСМ или владата или Министерство за одбрана или Генерален секретаријат за пропаганда на овој референдум, јас сум сигурен дека бројот на запишани избирачи кои што нема да го искористат правото на глас во Република Македонија и надвор од Република Македонија ќе биде поголем од бројот на оние што ќе гласаат. Бидејќи луѓето се многу позрели денес и поискусни политички од 91 година и сметам дека знаат дека со своето негласање, со својот пасивен отпор, не можејќи активно да ја коригираат власта, ќе упатат порака до владата за ова незаконито однесување на штета на државата. Значи, Антонио, би те разбрала комплетно во ова што го кажуваш, ако го нема она политичко лицемерие што се гледа изминативе години во ставовите на ВМРО ДПМН за клучните стратешки прашања за Република Македонија. Зошто го кажувам ова? Го кажувам најодговорно имајќи во предвид фактот дека свесното манипулирање на граѓаните со факти кои што не се содржани во договорот, со објаснување кои што не се содржани во договорот, вие правите ситуација, ќе дојдам и до тоа, дозволи ми да кажам во што манипулирате. Вие немате кристален, јасен став по однос на тоа како ќе им се обратите на вашите членови. Но факт е дека ова референдумско изјаснување
мора да го врзете со некакво алтернативно решение што ќе им го понудите на граѓаните, доколку кажете седете си дома. Зашто да седат дома? Што треба да чекаат? Која е алтернативата што вие им ја нудите за да тие си седат сега дома, ама после една година што треба да очекуваат? Кажете ми каде пишува во договорот гаранција дека Македонија ќе стане членка на Европската унија? Значи, знаете... Зашто гласаат луѓето ако утре нас Грција на второто или третото поглавје не блокира затоа што ние инсистираме јазикот да биде македонски? Значи, кој тогаш ќе го врати назад менувањето на уставот и сите реперкусии? Манипулира. Јас ви кажувам отворено, кога подпишувате договор со држава која ги превзела истите две обврски да ве поддржи за НАТО и за ЕУ, кој што веќе ги прекршила 2008 година или 2009 и 2010 година, тогаш вие веќе подпишувате договор со држава која што не исполнува обврски. И ако внатре немате гаранции, како што има меѓу себе Словенија и Хрватска, тогаш манипулација е на луѓето да им се кажува дека со гласањето на овој референдум Македонија ќе стане членка на ЕУ. Не. Македонија нема да стане членка на ЕУ ако луѓето излезат на овој референдум. Македонија нема добиено ни датум за почеток на преговори. Антонио, не ги плашите граѓаните затоа што имате доволно време да покажете што направивте во себе. Македонија има капацитет самата во себе да се развива без да манипулира некој или да ја заплашува дека без ЕУ утре нема да може да постои. Јас сметам дека нашата перспектива во Европската унија и нашиот прогрес кон ЕУ во голем дел можеме да го одработиме ако имаме заеднички консензус со инсистирањето на меѓународното право кое што и вие го споменавте, а тука имаме пресудата од Меѓународниот суд на правдата во Хаг. Ако нам не ни е доволно тоа што францускиот, германскиот, американскиот, бразилскиот, словачкиот, јапонскиот судија сите едногласно се изјасниле дека имаме право и дека времената спогодба е прекршена, тогаш кој ни гарантира нам дека овој подпишан договор, ако Грција го прекрши 2019 или 2020 година, на кој суд ќе се жалиме тогаш? Никој нема веќе да сака да не разгледува како држава, самите влегуваме во правна несигурност. Ги покриваме грешките на подписничките од другата страна. Антонио, прво манипулирате премногу со јавноста и го држите народот во страв за тоа каков страв го држиме народот? Го држите народот во страв без при тоа да му понудите алтернатива. Во страв го држи народот Стево Пендаровски кој што кажува ако не се излезе на референдум Македонија ќе влезе во безбедносна криза. Каква криза ќе влезе? Антонио, дозволи. Кој ќе ни направи 2014 година ваша изјава, твоја изјава е дека само голема сила може да го реши прашањето со името. Добро. И дека учеството или помошта на Германија и на Соединетите Американски држави во решавање на спорот со името би можело да биде од големо значење. И таму додаваш во таа изјава дека преговорите за името треба да одат паралелно со преговорите за членство во Европската унија. Тоа беше словенско-хрватскиот модел. Што имаме сега како опција? Имаме многу понапредна опција од ова што ти си го изјавил во 2014 година. Сега ние треба да направиме неповратна концесија без гаранција дека ќе почнеме преговори. Преговорите со Европската унија ќе ги водиме паралелно со исполнување на обврските од договорот. Не е точно. И секако менувањето на уставот е неповратна концесија која што не може да се коригира после евентуална блокада од Грција. Значи, знаете, Македонија кога имате амбиент на градење на пријатели и на градење на доверба, нема простор да има недоверба, особено ако гаранторите за успешното договарање меѓу Република Македонија и Грција под договорот. Кои беа гарантори на времената спогодба? Кои беа гарантори на времената спогодба? Значи, Антонио, како може да верувате на една страна која што ја прекршила спогодбата дека утре гарантирате дека тие ќе успеат да ни дозволат ние да преговараме за сите поглави? Ние во Хаг ја браневме спогодбата да дебатираме за спорот со името. Дека со овој договор Македонија се зачленува во ЕУ. Тоа е лага. Се лажат граѓаните. Не. Јас ве уверувам. Следете ја состојбата настрана, оставете ја Грција настрана. Следете ја состојбата во Германија, во Франција, во Данска и во Холандија. Прашајте го холандскиот министер Блок за каква Европска унија тој се залага. Тој ќе ви каже, во овој момент не размислуваме на проширување. Затоа,
Затоа мислам дека е манипулација со граѓаните. Процесот на зачленување на Република Македонија е врзан со домашни задачи и со исполнување на многу услови, што не значи автоматско влегување на Македонија во Европската унија. Ако имаме влада која што не знае да ги сработи проектите, зборуваме за Македонија во членство во НАТО. Договор нас да ни го компензира неработењето дома. Што значи членството на Република Македонија во НАТО по однос на политичката, економската и безбедносната стабилност? Еве да ви кажам, што значи членството во НАТО? Во секој случај е придобивка. Но, која е манипулацијата? Радмила Шетеринска на еден од овие собири дава изјава и вика да ви кажам, да ве охрабрам, откако ќе станеме членка на НАТО, откако ќе го сменим името и уставот, да знаете, веќе младите луѓе нема да се заминуваат од државата. Тоа е чиста лага. Јас, додека студирам во Германија, најголемиот број на економски мигранти, па да речем и образовни, политички и други, доаѓа од Романија, Бугарија и Грција. Сите членки на ЕУ и на НАТО. НАТО не е никаква гаранција за економскиот напредок. Ако вие имате министер за финансии кој што не разликува бруто од нето ДДВ, ако вие имате вице-премиер кој што со неговите фирми добива тендери, вие може да бидете членки и на НАТО, и на НАСА, и на ЕУ, вие нема да можете да имате Грција. Најважните прашања по однос на стратешките интереси на Грција е најдобриот пример дека НАТО и ЕУ не се гаранција за економски напредок. На Република Албанија во НАТО алијансата, во првата година сумата за странски инвестиции се зголеми на 11 милиарди евра. Што значи дека ниеден странски инвеститор не сака ќорсокак во земја во која што не гледа политичка и безбедносна стабилност. Грција е членка на НАТО од 50-тите, 60-тите години. И влијателна. И на ЕУ од 81 година. Земјата ќе влезе во банкрот. Речи си. Значи има уште многу време за да се, но зборот ми е членството во Европската унија и НАТО значи финансиска, енергетска. Дали Шпанија е членка на НАТО? Дали Турција е членка на НАТО? Колку норвешки, колку германски и колку француски НАТО војници се загинати кога Турција има проблеми со курдите? Колку француски, колку германски и колку полски војници се загинати кога Шпанија има... Не, јас ја покренав тужбата во Хаг токму затоа што бевме блокирани за НАТО, но не сакам луѓето да се лажат. Треба да им се каже фер. Ако земјата е способна да се гарантира безбедноста и економијата, тоа треба да го направи владата, а не може тоа да го направи НАТО и ЕУ да го направат во име на неспособна влада. Нашата стратешка цел ја постигнавме и добивме безвизен режим. Македонија ги изгорими своите контакти со сите метрополи. Имаме летови слободни во 40 метрополи во земјата и во светот. Ние не можеме да убедиме луѓе кои што треба да манипулираат со владата. Граѓаните соседите и сето она што значеше уназадување на меѓународната положба на граѓаните. Манипулира СДСМ. Кој го организираше на площад, Мишко може би бил новинар и следел, ноември 2004 година, кој го организираше на площад прославата по повод признавањето на уставното име на Република Македонија од страна на Вашингтон? Јас не бев таму. Бев тогаш на студии, но тука беа Никола Димитров, тука беше Шетеринска, тука беше цело СДСМ, Бранко Црвенсковски како премиер или председател, не знам што имаше тогаш функција, и што беше тогаш. Вие викате лицемерие. Тоа е лицемерие. Не. 2004 година цело СДСМ излегува на площад во Скопје и вика Америка не призна, нема веќе проблем за нас, на прав пат сме, времето работи за нас, двојната формула е нашата опција, Грција е веќе на колена, Македонија е во подобра позиција и ова е потврдена стабилност. Не, јас друго сакам да кажам. Лицемерие е кога истите луѓе што 2004 година убедувале дека признавањето на уставното име е стабилност, е лицемерие кога сега истите го менуваат уставот. На дипломатија македонска и не правите еден чекор за евроатланската интеграција на Република Македонија. Да го менува уставот затоа што тоа е потврден од Европската унија. Од 2005 година, а не доведовте на колена со проблеми со сите соседи. Како современи европски устави кои што нема право никој да ги менува. Граѓаните се носители на суверенитет. Може ли малку да влеземе во суштинска дебата? Можеме ли зошто сиве овие години го промовирате
тоа политичко лицемерие? Зошто не им кажавте дека стратешката цел на ВМРО ДПМН не е Европска унија и НАТО? Зошто се негира? Господа, се слушаме? Може ли да влеземе во суштинска дебата? Може ли да влеземе Македонија се има стратешко партнерство затоа што ако е целта да ги Господа, ако е целта да ги збуните граѓаните, се надевам дека успеавте во овој момент. Сакам да влеземе во суштинска дебата. Милошевски, ВМРО СДСМ, ќе престанете ли двете партии веќе еднаш да го лажите македонскиот народ дека Македонија нема да го промени името? Сите добро знаете дека Македонија мора да го промени името доколку сака да стане член на НАТО и да почне преговори со Европската унија. ВМРО и СДСМ имале до моментот додека да ви кажам, имале една заедничка линија, Заедничката линија до доаѓањето на Заев на чело на владата била и таа од Клюсев, и таа од следните премиери, и таа од следните председатели, па до денес до Иванов, била уставот да не се менува. Другото било прашање на модалитети. Меѓународниот суд на правдата потврди дека ние имаме право да го зачуваме уставот и го користиме уставното име. За каде? Секаде каде што имаме можност да го користиме својот устав и нашето име. Значи, вие преговаравте 2008 за името. Несомнено се слушаше во политичките бомби, така? Престанете и двете партии да го лажите народот дека Македонија... Милошевски, како сме надвор? За да се смени уставот. Како сме надвор? Кога имаме комуникација со Канада, сме Република Македонија. Како сме надвор, Милошевски? Кога имаме комуникација со Америка, сме Република Македонија. Милошевски. Кога бевме во Меѓународниот суд на правдата, бевме Република Македонија. Милошевски, како сме во Брисел? Циркулари праќаме преку МНР кога треба да подпишеме меѓународен договор. 140 земји ја признаа државата под уставно име. Дали тие 140 држави биле несовесни? Тие имаат право се уште да не именуваат Република. Ама немојте вакви... Не ширете така. Значи, мојаветот е дека и ВМРО ДПМН и СДСМ свесно знаат дека името Република Македонија не може да обстои. На јануарската средба, лидерска средба, Иванов, Заев, Мицкоски, Ахмети, Димитров и други. Консензусот, кој што тие го кажа и го соопштија после кој по интервјуа, кој по изјави од после таа средба, решение може да се постигне, уставот нема да се менува. Кажете ми вие кога го преговаравте? До каде беа преговорите 2008? Уставот нема да го менуваме. Секогаш кога сме имале комуникација со претседателите на држава, без разлика дали тоа бил Црвенковски или бил Ѓорѓи Иванов, или бил Борис Трајковски или бил Груевски или некој друг, секогаш била таа линија дека Република Македонија 27 години тоа не мрда. Не е точно. Што е како не е точно? Не е точно затоа што Република Македонија прво доби кандидатски статус. Второ, зошто не влеговме не е важно. Зошто не влеговме во НАТО во 2008? 2008 година не влеговме во НАТО затоа што Грција ја прекрши времената спогодба со која што беше обврзана да не ја прекршува. Значи, ако Македонија, се обидувам да симплифицирам, ако ние влеземе во НАТО како рамноправен член под Република Северна Македонија, можеме ли тогаш ние како рамноправен член да влеземе тет-а-тет во дуел со Грција, како што тоа го направи Хрватска? Прифати се во спорот со Словенија, за да сега од Хрватска стана член на НАТО пред да го реши спорот со Словенија. Јас говорам и за во Европската унија кога влегува. Од кога влегува како членка во Европската унија. Дали Хрватска сега се враќа назад и вели ова не важи? Викнете сега меѓународни дипломати, ние сме заедно, нашиот глас е заеднички на масата. Сега јас да ви симплифицирам, она што вие го поедноставите. Не, дали е така? Сега ќе ви одговорам со пример. Значи вие одговоривте дали ако влеземе со овој договор во НАТО, дали со Грција тогаш сме равноправни. Одговорот е, ако Грција ве блокирала и еднаш прекршила подпишана спогодба, тоа може да го направи повторно. Видете, само да ви кажам. Видете изјавата на генералниот секретар на НАТО Столтенберг, за интервју беше за Радио Слободна Европа или некоја сличен медиум, каде што го прашуваат, кое е вашето мислење што доколку Грција не го ратификува овој договор?
тој вика, па, мислам дека ќе го ратификува, но доколку Грција не ја ратификува оваа спогодба, ќе изгуби многу од својот кредибилитет. Мислам дека добро ме разбрате што ве прашав. Ве прашав кога Македонија ќе стане полноправен член на НАТО. Македонија кога ќе стане полноправен член на НАТО, може истиот момент, следниот ден да биде блокирана во своите поглавја да не стане членка на ЕУ. И нема да може да го добие Македонија да ја блокира Грција. Не може Македонија да ја блокира Грција. Како ќе ја блокира? Говорам за НАТО. Што ќе ја блокира? Па еве на пример за некој НАТО кога ќе одлучиме да кога ќе има НАТО некаква воена вежба, ние ќе ја блокираме, или кога ќе има некаква акција во Сирија, Македонија ќе стави вето. По логиката може да не блокира така и Бугарија. Структурата Бугарија да не извади. Да ви кажам, структурата на овој договор, тоа е најлошиот дел, е така направена што Македонија ги прави сите концесии, менувањето на уставот е неповратна концесија. Значи ова не е стикер кој што стои денес пред вашето да се согласам со вас. Неповратна концесија прави, а тоа во еден договор е немање на начини за контролни механизми како двете страни да добијат нешто за што имаат заедничка цел. Прифаќам се. Затоа Словенија и Хрватска што направи? Паралелно се движеше процесот на преговори за билатералното прашање. Хрватска направи многу отстапки. Паралелно се движеше процесот за членство. направи многу отстапки. Словенија се согласи во договорот со Хрватска да не блокира до денот на зачленувањето на Хрватска. И во денот на зачленувањето и Хрватска и Словенија го добија тоа што го очекува. И како е сега состојбата? И сега состојбата е Хрватска е членка на ЕУ. Да? А ние со овој договор, бидејќи нема контролни механизми, Грција ќе не остави на Ама кога влезе во Европска унија, го врати процесот назад, повика меѓународна суд ќе ви дозволи. Тоа е разликата. Словенија и Хрватска се согласија на меѓународен суд. Република Македонија и Грција веќе имаат пресуда од меѓународен суд. Треба да биде почитувана. За времената спогодба. Точно има за времената спогодба за Антонио. Не, точно, не постои таков акроним. Таквиот акроним го користат грци функционери кои што сакаат злонамерно да користат акроним наместо име. Значи таму ние ја браневме одредбите од времената спогодба во која што треба да се водат постапките во преговори со организации каде што Грција немаше право да блокира. Ако еднаш блокирала, ќе блокира повторно. Прифаќам се. Затоа менувањето на устав е неповратна концесија. Со договорот времената спогодба веќе не важи. Тоа е проблем. Милошевски, прифаќам се. Тоа е проблем затоа што Македонија си ја погазува пресудата од меѓународниот. Не може да се прави. Ќе ви дозволам, прифаќам се. Кажете ми алтернатива. 27 години душата не извадевте. 11 години назад душата не извадевте. Ова не е нормално. Дајте ми алтернатива. Еве прифаќам се што зборите. Дајте ми алтернатива. Да ви кажам алтернатива. Алтернатива, да. Дали не мислите дека алтернатива во Република Македонија не треба да биде економијата, инвестициите и воспоставување на еден... Не. Да, на јавните долгови, денес, утре, во следните 2 години, 3 години, 5 години, 10 години. Задолжувањата денес се многу поголеми од било кога. Не, мој, молим. Точно така. Не. Видете го Министерството за финансии, сајтот ќе видите дека се вие имате амнезија за 12 години. За дефицитите што ги оставивте во фондовите. Со овој договор нема гаранција за членство во ЕУ. Кажете алтернативата која е. Овој договор е само еден лажна флоскула која што Македонија ќе биде жал што не направила подобра внатрешна линија на национален консензус. И после година или две ќе ни биде мака што сме смениле устав, лични карти, дипломи, историја, возачки дозволи и се друго, и што сме нарушиле националност, идентитет, јазик и така натаму. А што ако ни биде поубаво? Како ќе ни биде поубаво? Па што знам што? Како ќе ни биде поубаво? Зашто да ни биде полошо? Ние имаме договор кој што не ја обврзува Грција да не поддржува или нема механизми. Ама што да не поддржува сега, малку контрадикторно е. Грција да не поддржува, а алтернативата е ние сами да се направиме економијата. Не, јас да ви кажам. Ако државата работи добро, ако функционира владата добро, ако има проекти, ако има план за работа, ако има одговорни луѓе, нема 27 години. Тогаш
Мислите вие дека ваквиот, затоа тоа е проблем. Не, ја не мислам, јас прашувам, ја прифаќам се. 27 години мене никој не ми дал алтернатива, а цело време велите ние сме и за НАТО и за Европската унија. За каква алтернатива зборите? За алтернатива за напредот на државата или алтернатива све што велите дека договорот е штетен, дека треба да ги за членство во глобалните процеси сојузи. Која е алтернатива? Знаете зашто прашувам алтернатива? Почитувањето на меѓународното право и спогодбата и пресудата од Хаг е најдобрата и најисправната. Не е алтернатива тоа. Дали сте го прочитали интервјуто на Кодзијас, кое што е објавено на грчкиот сајт? Мислам дека одиме во друга. Значи, самата Грција беше свесна дека не може вечно и секогаш да игнорира пресудата од Хаг. Во самото интервју на Кодзијас објавено и се уште го има на сајтот на грчкото МНР, пред еден месец за Грчка национална телевизија, пишува, го прашуваат зошто моравте да склучите, дали сме... Тој кажува, 140 земји ја признаа земјата, сите ја викаа Македонија, пресуда има од Меѓународниот суд на правдата, имаа препораки неколку од Европската комисија да почнат преговори и прашање на време беше кога ќе почне да се стеснува обрачот околу Грција и да расте притисокот да се дозволи отпочнување на преговорите. Затоа што тие кои што тврдат нема да може да има подобар договор од овој, да се потпише или да се измисли, тоа самото по себе е доказ дека овој договор е лош, но јас сакам да ве утешам и да ви кажам дека, знаете што, ова е лош, но подобар не може да има. Компромис, јасно е дека не можете да излезете победници. Ова не е компромис. Ова е 10-0 за другата страна, без гаранција за нашата страна. Правиме интервју да дојдеме посебно. Значи, ќе те молам. Извините, затоа што се зборувавте заедно, не се слушате. Имајќи во предвид дека на почетокот прашањето го постави до кога ќе не лажете. Тоа беше до двете партии. Јас зборувам во лично. Јас сум уморен, навистина сум уморен без алтернатива да понудите. Сите ние сме генерација. Јас живеам со проблемот на политичарите 27 години со проблемот. И не мислам дека оваа генерација политичари треба да го остави прашањето да го решаваат нашите деца. Затоа што прво нема да имаат таа шанса, нити можност, а второ, затоа што тоа е нерешливо. Втора работа. Значи, кога зборуваме за промена на името, сите велат промена на името. Па мислам дека треба правописно, граматички да се описмениме, да знаеме дека именката Македонија не се менува. Од 91 година наваму, кажете ми еден политичар во Република Македонија, независно дали е бил од ВМРО ДПМН, дали бил од СДСМ, што не исклучил можност за прифаќање на географска одредница пред името Македонија, што сега не се менува. Во делот на преговорите дојдовме до една таква фаза на нарушени меѓународни односи генерално, а особено во преговарачките позиции после Букурешт, што Антонио добро знае дека беше во опција екстремната точка на барање на Грција да имаме времена одредница наместо географска одредница. Дојдовме во фазата да имаме буквално крајна позиција на Грција да воопшто името Македонија не стои во името на државата, а да не зборувам за македонско. Ова се спинови на лоши примери за овој договор да изгледа подобар. Не, воопшто не се спинови, Антонио. Значи, вие манипулирате со граѓаните. На штета на Република Македонија. И јас сум разговарал многу пати на оваа тема. 2014 година, Ова е договор кој што сум го видел како предлог порно Грција. Вие имате привилегија да коментирате договор бидејќи е постигнат. Затоа што се преговарало да се дојде до тука. Вие не преговаравте и затоа сега имате ситуација во која што се отвара вратата за Македонија. Само да говорам, референдумот е дел од лажењето. Вие сте изјавувале, Антонио, ти си изјавил во изјави дека има референдум, дека македонскиот јазичен идентитет и македонскиот идентитет треба да биде заштитен. Тоа е заштитено. Македонија може да има референдум само доколку не се менува уставот. И
Во таков зошто случај, и не им кажавте така на граѓаните? Вие рековте како договор да се постигне, ќе иде на референдум. Немало премиер или политичар од ВМРО или од СДСМ кој што се залагал за менување на уставот. Година си изјавил дека Дора Бакојани замете ги изјавите од Заев 2016 година или 2017 година, ќе ви каже самиот Заев во 2016 година дека против менување на уставот. Што се смени кај Србија да влезе прва во Европска унија и да го блокира членството на Косово и на Македонија во НАТО. Затоа овој договор е и во Европска унија. Лага е дека овој договор не води во ЕУ. Овој договор само ќе ни го земе уставот, ќе ни го земе националното достоинство, ќе направи понижување и фрустрација и нема да станеме членка не бидејќи нема гаранција Грција може да го блокира секогаш кога сака. Како под диригентска палка функционирате и во треба да тужиме на меѓународниот суд на правдата и вториот пат ќе не одбијат затоа што речат вие не си ги почитувате пресудите. Грчката опозиција. Тоа е. Значи крајните позиции. Не, грчката опозиција може да говори што сака, не се говори овде за уставот на Грција. Тие може да го критикуваат, да го фалат, што сака може да прават. Овде се говори за уставот на Република Македонија. Дали мислиш дека е фер на нашата генерација, на претходните генерации, на овие идни млади генерации, да им оставиме известна иднина? Да не ги вовлекуваме во некои политички абсурди, во кои што вие верувате во некаков идеал. Дали вие верувате во потенцијалите на Македонија? Меѓународните односи, компромисот не значи отстапување на две спротивставени страни. Не поставувам, ја конкретно прашање поставувам. Замислете сега ќе има избори во Европска унија. Замислете Франција, Данска и Холандија да кажат дека веќе не сакаат проширување на Европската унија. Ако тие дадат таков интерес на Европската унија и на НАТО е стабилен Балкан. А што значи стабилен Балкан? Значи членство гарантирано во ЕУ. Кој ви гарантира вас дека ќе влеземе во ЕУ до 2025 година? Значи затоа што Меркел беше тука и беше многу предпазлива во изјавите. Крај на корумпирани влади и политичари што ќе го лажат народот со некаков национализам. Грција е најкорумпираната држава во последниве 30 години во Грција заради корупција дојдоа до банкрот. Грција не може да додели плати и пензии без да може да бидат поддржани од меѓународни финансиски институции, членка се на НАТО и на ЕУ, а Грција е една од најкорумпираните држави во Европската унија. Знаете во Германија како зборат за фалс бројки? Да зборуваме за Македонија, Антонио. Грчка статистика. Меркел дојде од Германија тука да ни порача. За гаранцијата за членство? Што кажа за гаранцијата за членство? Дали Меркел би гласала да го промени името на Германија? Дали Меркел би го променила уставот на Сојузна Република Германија за да добие некаква бенефиција? Па тоа е смешно, Јас сметам дека треба да бидеме свесни дека утре и други денови ние ќе останеме повторно тука и нашите деца, но Могерини, Хан и други нема да живеат тука. Затоа сметам дека тие луѓе имаат кариерни можности и задачи да дојдат тука и да прошират, да речам, да бидат дел од нивниот, ние да бидеме дел од нивниот дипломатски успех. Знаете зашто? Не мора да очекуваат од мене. Вие треба уставот да го почитувате. Во сижето на проблемите, внатрешни и надворешни. Не сте во сижето на решенијата. Почнувајќи од студентските протести и реториката канџи, гасни комори. Ако СДСМ организира прослави за признавање на уставното име од Вашингтон, а сега вика дека уставното име е проблем, тоа значи дека СДСМ создала проблем. Затоа мислам дека СДСМ нема конзистентна политика, бидејќи Илинка Митрева и Бранко Црвенковски и Киро Мигуров и други сите збореа за двојна формула. Каде е двојната формула и зошто сега се менува уставот? Да ви кажам дека не се слушате вака во јавност. Се слушаме. Не, во јавноста ништо не се слушате. Вака кога го зборувате, како на чешма се. Водете ја по соодветно. Дајте некој тајминг или не знам. Не, тајминг. Водител сепак. Има 10 минути, јас земам збор, сега може еден да збори, друг да збори. Вие да кажете зашто да говорите лош арменски, да објасни зашто не е тоа така. Доаѓа Столтенберг, дојде Меркел, дојде серија булдожери. Сите тие велат не ја испуштите оваа златна шанса. Сега треба да бираме помеѓу нив и помеѓу вас, кои што сте за бојкот, помеѓу Мицкоски, не знам тој каков став има, тој каже дека нема да повикува, но ќе сме виделе на 30 септември. Лидер. Мишко, и помеѓу СДС кои што велат излезете за. Се сеќавате ли на еден британски дипломат, јас веќе му го заборавив името, кој што застана пред собрание, го зеде неговиот часовник
и ги вртеше стрелките наназад, кажувајќи дека ако Македонија на референдумот за територијалната организација го изгласа и територијалната реорганизација, која што беше правена за Бранко Црвенковски да добие уште еден 5 годишен мандат како председател, стрелките наназад дека Република Македонија нема да може да оди напред. Каде е тој човек денес? Тој британец каде е денес? Што значи тој за македонскиот граѓанин? Што направи тој за Македонија? И каде отиде Македонија со тоа што спомина договорот за територијална реорганизација? Бучковски изјавуваше дека ако помине дека тоа ќе биде голем скок кон ЕУ и НАТО. Каде беше скокот во 2004 година? Затоа мислам дека манипулирањето со ЕУ и НАТО 2004 година е исто такво како што е манипулирањето со ЕУ и НАТО денес. За ЕУ и НАТО треба да исполнете... Не е важно. Затоа што, видете, денес викаме дека неодговорно е, несериозно е, како што вика Фросина, да не се излезе на референдум, да се бойкотира, а референдумот како изјаснување и облик и бойкотирањето како изјаснување и облик на демократија го воведе СДСМ. Како може СДСМ да биде демократска партија и да тврди дека некои прашања не заслужуваат одговори, дека бойкотот е легитимен, а денес имаме референдум кој што има незаконско прашање, референдум кој што е неуставен и ние викаме дека бойкотирањето денес е недемократско. Тоа е манипулацијата, споредување на контексти што не се за според. Кога референдумот и прашањето се спротивни на законот и на уставот, бојкотот е демократски одговор за тој референдум да нема легитимитет. А никој нека не ве лаже дека Македонија ќе биде изолирана. Зошто да биде изолирана? Зошто ние би добиле визна либерализација ако треба да биде... Не е важно. Јас зборам општо, нели се обраќам со вам, се обраќам и кон јавност. Сметам дека е манипулирање. Да ви кажам, манипулирање кон јавноста е дека овој договор нас не носи во подобро утре. Што вика владата? Владата вика: кога ќе станеме членка на НАТО, НАТО ќе гарантира нашата безбедност. Што значи тоа? Тоа значи дека владата се сомнева во сопствениот капацитет да ги исполни обврските од таа задача. И владата вика: кога ќе станеме членка на ЕУ, ЕУ ќе го гарантира нашиот економски напредок. Грција и Турција се примери кои што го говорат спротивното. Ако немате внатрешни добри ресурси, добра организација на училиште, на катастар, на влада, на образование, на правосудство, на парламент, на севкупното општество, може да бидете членка и на ЕУ и на НАТО и истовремено може да бидете неуспешен. Затоа е лага дека овој договор не носи. Јас можам да ви кажам дека и за двете партии 27 години вие само ги урнисувавте темелите на. Па тогаш може и вие да бойкотирате. Ако веќе не ви се допаѓа. Мишко, па мислам дека не ми е таа. Мислам дека не ми е таа опција, затоа што 27 години ги гледав и СДС и ВМРО. Некако помни е верна Меркел некако. Ќе ги гледате опциите. Меркел нема да биде премиер на Република Македонија. Во Република Македонија не може една влада која што вчера ветуваше 100.000 денари плати за лекарите, денес да каже дека тоа ќе ни го плати ЕУ. Не може една влада која што ветуваше подобро здравство денес да излегува со билборди и да рече гласајте за договорот, утре ќе бидеме членка на ЕУ и ќе има бесплатно лекување во сите ЕУ држави. Тоа е голема манипулација. Тоа е најголемата манипулација што може да манипулирате со секој човек е погрешно, но со болни луѓе уште по-погрешно. И затоа сметам дека таквата манипулација нема да пројде. Народот веќе е резистентен и е позрел политички, е помудар, поискусен. Точно. 27 години гледа. И затоа мое убедување и не ги заборава дека без разлика на целата пропаганда и не е важно што ќе каже Мицковски, Заев, Антониов, Росина Ременски, Фрчковски, Камбовски или Амди Байрам. Мнозинството од гласачите ќе го бойкотираат овој референдум заради многу незадоволства. Некој е незадоволен од договорот со Грција, некој е незадоволен од здравство, некој е незадоволен и од ВМРО и од СДСМ, некој е незадоволен од непроменливоста на ова не е прашање на задоволство за партиите. Затоа мислам дека овој референдум, еве ќе бидеме и после 30 септември ќе бидеме можеби гости во вашата емисија. Бројот на гласачи што ќе абстинираат од гласање и во земјата, и во странство, и во Штип, и во Берово, и во Гевгелија, и во Велес ќе биде поголем од бројот на тие што гласаат. Ете и без пари ви дозволи пропаганда да направите маркетинг. Јас сум баш гости на ваша покана. Да, кога сте веќе за бојкот, да. Кога се собранието не дозволува, ќе користиме други средства. Многу луѓе ќе се изненадат, особено вие ќе се изненадите,
дека референдумот ќе успее и ќе биде позитивен. Независно каква квалификација. Може би ако се полнат кутии, имаше не преюдицирате. Ако полневте кутии и ако местевте избори, не значи дека сите се како вас. Токму Зоран Заев даде изјава дека парични награди ќе се делат од приватни фирми на луѓето, работници кои што ќе гласат. Тој даде јавна изјава. Тоа е кривично дело, не ги релативизирам, тоа се негови зборови. На овие малски муабети кои што вие се ги правите во штабовите за некаков немање на став, одење во општина да им се каже на членството дека вие ќе испарадирате на овој пат ние можеби себе си да бидеме дел од политичкиот естаблишмент, но мислам дека народот и гласачите ќе бидат погласни од политичкиот естаблишмент. Сметам дека овој пат, без разлика на ставот на ВМРО, СДС, ДУИ, БЕСА, ДП, Амди Байрам и кој да го земеме Курто Дудуш. Сметам дека повеќе ќе има луѓе што нема да гласаат на овој референдум. ВМРО со оваа реторика и со сето она што во претходните мандати го имало како заслуга во евроатланските интеграции, во процесот што го водел, со сето ова што го прави во последниве месеци, го негираше сето, го фрли буквално во вода сето она што го има направено. И знаете, многу е интересно кога во клучните историски моменти за Македонија, за клучните прашања за Македонија, ова опозиционерна државотворна партија зборува за некаков меѓународен кредибилитет на Македонија, а тие беа главните што го рушеа. Само за подсетување. 11 години ние немавме никаков контакт на парламентарно ниво со Република Бугарија. Најголемите гласноговорници против договорот со Бугарија беа првата наша посета од Министерството за надворешни работи. Говорите невистини. Говорите федерализација, кантонизација, што одеа во прилог на председаваше со Советот на Европа. Македонија беше председавач со Советот на Европа. Македонија во Обединетите нации успеа да номинира и да избере председавач со Генералното собрание на Обединетите нации. Дали тоа личи на земја која што е изолирана? Кога ве повикавме, бидејќи вие председавате со делегацијата за соработка со бугарскиот парламент во февруари. Јас ја предводев делегацијата затоа што ниеден пратеник од ВМРО ДПМН не сакаше да се појави во собранието на Бугарија. Знаете зошто? Затоа што се срамевте од вашите колеги со кои што сте разговарале на маса. Затоа што бевте против договорот за добрососедство со Бугарија. Договорот со Грција треба да се разгледува на Комисијата за надворешна политика, точно како што имаше и договорот со Бугарија. Дали договорот со Бугарија го разгледувавме пред Комисијата за надворешна политика? Во присуство на премиерот Заев. Го разгледувавме. Дадовме забелешки, не се согласивме, кажавме што може да се подобри, тој рече дека ќе се обиде да се подобри, но видовме дека тоа се само празни зборови и не се интервенира во ништо. Не се. Сепак, направи еден достоен Свенчекор, се појави на Комисијата за надворешна политика и го даде договорот со Бугарија пред да биде подпишан. Да. Го разгледавме и немаше никаков проблем. Да, не излезе ниту една буква од тој договор. Се беше во рамките на политички изјави, на критика или пофалба после средбата. Да. И дрва и камења после на парламентарна Зошто договорот со Грција не дојде на Комисијата за надворешна политика? Како може договорот со Грција да не се разгледува во Комисијата за надворешна политика? И сега вие ќе говорите тука за достоинство на пратеници, за интегритет и за друго. Сте имале право како председател на комисија заинтересирано работно тело да свикате комисија. Комисијата не е заинтересирано. Комисијата за надворешна политика е матично работно тело. Комисијата е матично работно тело кое што треба и има должност според законот за надворешни работи, сите меѓународни договори треба да ги ратификува. Не може Европската комисија и Артан Груби да ја ратификуваат спогодбата со Грција затоа што тоа не е нивна законска надлежност. Собранието ја ратификуваше. Не е собранието. Не може тоа да ја разгледува како матично работно тело. Матично работно тело секогаш била од 91 до денес Комисијата за надворешна политика. Затоа сметам. Сакавте да правите уште една 6-месечна сеанса на рушење на меѓусоседските
односи, да биде како што подпишан правевте договорот, сеанса за да пред видиме формирање на влада. затоа што господинот Димитров во своите излагања кажуваше дека затоа што самите не си верувате. Политика. Вие се побивате на секој чекор. И ако сака да има опозицијата на своја страна, треба да ја покани, да се седне заеднички и да се дадат сите коментари добри и лоши. Македонската дипломатија имаш успеси во тој дел. Сега се посипуваш со пепел за се она што си го направил и си го кажа. И дека ќе има референдум, и дека граѓаните ќе одлучуваат, и дека македонскиот јазик не треба да биде предмет на договарање, и не сакате да признаете дека македонскиот национален идентитет и македонскиот јазик се гарантирани со договорот. Не манипулирајте. И од Бадинтер заслужува да биде граѓаните ги интересира. Антонио, не ги интересира меѓународната политика и вашите билатерални средби. Ги интересира дали на први кога ќе се разбудат, ќе бидат поспокојни, дека е решено големото прашање за Македонија, или го водите во неповрат, во пат на кој што нема, за кој што нема излез. Е способна да го исполни своето ветување за 500 километри автопатишта. Антонио, не меше партиската програма во ова клучно прашање. Ова не е прашање на ВМРО, ДПМН, на Мицковски или на ЗАЕ. Ова е прашање за Македонија. Вие сте премногу себични да кажете дека Македонија не е ВМРО, ДПМН. Македонија е граѓанинот. Правиме пауза за реклами, па се враќаме назад, таман малку и да ги смириме тензиите. Останете со нас. Еве сме назад со 24 анализа. Наши гости Фросина Раменски од СДСМ, Антонио Милошевски од ВМРО ДПМН, надвикување за и околу зошто бойкот, зошто за, иако никој не дава конкретни одговори, барем која е алтернативата, знаеме зошто СДС е за, вие сте за бойкот, но алтернативата граѓаните не ја гледаат. Вие во 2008 преговаравте за името. Сега одеднаш сте за бойкот. Јас сакам да кажам дека треба да им кажете на јавност и да бидете искрени дека Република Македонија не може да биде надвор. Затоа што има огромен дел од луѓето кои што мислат дека ние сега сме го продали името. Како не можеме да? Извинете. Можеме да бидеме Република Македонија надвор. Да избоксуваме. Ние сме со Америка, со Кина, со Русија, со Турција, со Канада, сега Република Македонија. Сега не сте на митинг. 140 Милошевски, не сме на митинг сега. Ви кажувам како е фактичката ситуација. Добро, зошто преговарате тоа за името? Затоа што е наметнат спор од Грција. Значи не можеме да бидеме. Јас ви кажувам дека во моментов Република Македонија со 140 земји во Обединети нации комуницира и тоа е надворешна комуникација. Каде е тоа надвор? Ако не е во Вашингтон, каде е надвор? Во Брисел. Ако не е во Анкара, како ви стигнува како министер за надворешни работи официјалната кореспонденција? Како им враќам јас во официјалната кореспонденција? Вие, јас не знам. Враќам како Република Македонија. Како ви стигнува? Стигнува така како што се согласила државата во 95 година. Како пишуваме договори билатерални со фондови од Европска унија? Никогаш во Македонија никој се нема точно, тоа значи дека е можно да го сочува своето достоинство, а да подпишеш договор. Зошто така? Не, да ви кажам, еве, ако мојот став е според Фросина ригиден, назаден, не знам што. Ја не велам ригиден, јас ви велам дори ви прифаќам се. Вика вака, и кажавме збогом на двојната формула, но тоа беше одличен инструмент. Промена на уставот не смее да има и не смете да се прифати грчката позиција за ерго омнес. Илинка Митрева во интервју за Само вистина 18 мај. Ама какви сте вие да ви ја вратиме владата на Бранко Црненковски назад? Не, друго сакам да ви кажам. Ѓорчев го бара Бранко. Сакам да ви кажам дека не издвојувам затоа што е член на СДСМ, туку затоа што е политичар и била шеф на дипломатијата која што ја почитува линијата на неменување на уставот. Мене не ме интересира незината определба за даноците, за образованието и за надворешната политика на Илинка Митрева, но ако имаме заедничка согласност градена 27 години, дека уставот е нашиот идентитет, дека уставот е нашата државност, тога сметам дека континуитетот секогаш беше уставот да остане целокупен. Никој не дискутирал за тоа. Секогаш била позицијата уставот на Република Македонија е признат од 140 држави. Уставот на Република Македонија е признат од Европската комисија, од комисијата на Бадинтер, и затоа сметаме дека нема потреба да се менува уставот. Бидејќи уставот
уставот е носител на суверенитетот на државата. Кажете на луѓето дека сите влади досега преговарате за промена на името. Фактички ве лажеле. Сите кои што разговарале, барале начин да стигнат до достоинствено решение. Што значи тоа? Тоа значи да се зачува решение според твојата изјава 2014-2015 е ненарушување на јазичниот идентитет и правото на македонецот да се изјасни. Овие се твои изјави, Антонио Милошевски, 2010, 2014, 2015. Велиш дека не преговараме за македонскиот јазичен идентитет. Македонскиот така јазикот не е загрозен, гарантиран. Услови не менува устав. Ниједна држава во мирнодопски услови. Не, јас ви кажувам дека ниједна држава не подпишува уставна капитулација ако не е окупирана. Значи, државата има право дека не преговараме за јазичниот идентитет и за идентитетот на македонецот. Каде што и јазикот и идентитетот се загарантирани. Гарантира македонски јазик и право на самоопределување на македонците како македонци. Ниту за јазикот, ниту за придавката. Сега ќе ви кажам еден пример. Дали премиерот Заев напиша писмо до Вселенскиот патриарх? Тоа беше пред колку, може би 3 месеци. Во тој момент се подпишуваше договорот со Грција, каде што беше изјавено дека придавката македонски ја имаме зачувано, односно дека ќе можеме слободно да ја употребуваме во секоја форма. Македонска, англиска, француска и друга верзија. Пред 2 дена, дали го прочитавте ставот на Вселенскиот патриарх? Да, дека ќе ја признае Македонската православна црква. Нема да ја признае Македонската православна црква додека истата го користи. Сега ќе ви отворам интернет. Сега ќе ви отворам интернет. Сега ќе ви покажам. Манипулираш со се. Дека црквата нема да ја признае додека стои придавката македонски во нашата црква. Тогаш каква е таа гаранција дека придавката е зачувана? Членувањето на именката од Македонија, сите членувања, македонско, македонски, не е оспорено во договор. Не ја признаваа црквата токму заради признавката македонска. Кажете ми на кој јазик говореше и став на Вселенскиот патриарх од Истанбул или Цариград. Во ред, кажете ми на кој јазик говореше признавање на црквата, Антонио. И ги затвараме споровите со сите соседи. Вие викате барем дојдовме. Што значи тоа? Дојдовме преку менување на устав и преку менување на придавката македонски преку незина неупотреба. Нема придавка македонски. Како нема? Треба да има, таа треба да е гарантирана. Значи тоа е членува на именка. Нема признавање на таа членува Македонија и во кој член од договорот? Македонско, македонски. Не, е гарантирано со договорот. Нека го каже членот. Јас ќе ви го кажам членот каде што на кој јазик говореше Заев, на кој јазик говореше во Страсбург? На истиот јазик на кој што говореше Никола Поповски во Европскиот парламент, Антонио Милошевски и сите други. Северно-македонски. На македонски јазик. Тоа стои во договорот. Тоа не стои во договорот. Грција тоа може да го блокира во секој момент и не го признава. Гледате страх. Не ќе ви кажам. Знаете што, за вас е најдобро да не се мрдне од мртва точка и да си правите националистички пароли пред избори, да се билдате пред митинзи и знаете што да си изјави ја Ципрас за македонската држава и за јазик? Ако може ништо да не мрдне од мртва точка, за вас е најдобро. И по можност Груевски да се врати, да ви ја води партијата и да си биде секако што мислите. Розово, и сите други минати политичари. Зборуваме за актуелните политичари. Ципрас, кој што треба да го гарантира, говореше во Европскиот парламент и рече: ја признавме оваа словенска држава и го признаваме нивниот словенски јазик. Па словенски, Антонио. Зошто не е употребен? Вие викате дека е гарантирана употребата на македонски. Бегањето не е гарантирана, напротив. Словенските корени на македонскиот јазик е негирање на Кирил и Методи. И сметам дека немањето на гаранции во овој договор ќе биде на штета на Република Македонија. Дека брањењето на митот и митологијата за Александар Македонски пред Христа е повредна од Кирил и Методи. Ако вие слушнете дека има договор подпишан
подпишано меѓу Турција и Грција за Кипар, за Северен Кипар. Меркел да дојде на 5 за половина час и сега вие ми велите зошто да дојде. Зошто да Зборуваме за иднината на Македонија, Антонио. Не прави паралели. Не ја интересира дали владата подпишала штетен договор. Не ја интересира дека има еден проблем помалку во тој момент кога таа е одговорна за еден дел од овој регион. Дипломатија не може на граѓаните да им донесе леп дома и сигурност. Ако вие сте спремен како граѓанин на оваа држава, премиер, политичар, министер за надворешни, да си го продадете својот устав за 5 пари, тоа не е проблем на Меркел. Вие ќе го продадете со обставање на партискиот грб како државен грб, Антонио. Направите експеримент со 7 уставни амандмани во период кога сакате офшор зони да правите. Кога сакате партискиот грб на партијата да го направите државен грб. Немој, молим те да ми зборуваш за промена на устав и за фикс идеи. Го има поддржано. Го има признаено како европски, македонскиот и словенскиот устав. И тоа треба данас за нас. Значи вие треба да си признаете, Антонио Милошевски, дека си се посипавте со пепел за сето она што до сега сте го работеле наводно во име на Македонија. Устав може да се менува. Државите во светот менуваат устав кога има воена криза, воена состојба или воен конфликт. Во мирнодопски услови никој не продава устав. Продава устав само купен политичар. Тоа е цела зошто 27 години. Дали мислиш дека менувањето на уставот во 2001 е подобра варијанта за промена на устав? Дали мислите дека Илинка Митрева не коментирам Илинка Митрева, има мој став. Има мој став. Како го коментирате ставот на Владо Поповски? Ние сме сега политичари што ја водиме државата. Нека излезе на избори, нека каже дека се залага за смена на устав, тогаш нека биде изгласан. Како го коментирате ставот на Владо Поповски? Ја знаете како ја коментирам целата работа. Владо Поповски е ваш човек, ВМРО ДПМН. А зашто не го коментирате ставот на вашиот политички лидер? На кој политички лидер? Ето. Значи не знаете кој ви е политички лидер. Тоа што е став на вашата партија, на Мицкоски или на другите политички партии во случајот кога уставот на Република Македонија е доведен во ризик, мене уставот ми е подраг и поважен од било кој политички лидер во државата. Уставот е суверенитетот и јас сум бил изгласан и сум се заколнал дека ќе го почитувам и ќе работам во интерес на устав на оваа држава. Во непосредна демократија не можеш да ги манипулираш граѓаните дека не смеат да излезат на референдум. За да го заштитам уставот и сум се заколнал дека ќе работам согласно уставот и законите. Непосредното гласање референдумот и не можеш дека сака да го смени уставот, да го смени името, да му наштети јазикот, да му наштети идентитетот, да менува историјата, да доведе Македонија во починета положба. Тогаш нека го изгласаат граѓаните и нека го смени уставот. Дали ме разбираш, Антонио? Ниеден пратеник во собранието на Република Македонија не е изгласан да го смени уставот. Гласачи што стојат зад мене како пратеник, немам право да им го земам правото да гласаат на референдум. Зашто преговаравте 2008? Узурпирате правото на граѓаните да гласат на референдум. Затоа што вие немате став. Ама што правите? Македонија бил заедничка линија на сите за промена на име. Не, преговараме само за можност како референцата која што била наметната да се замени со друга референца, уставот да остане целовит, а билатерално признавање на Република Македонија со Америка, со Русија и со Кина да останат на исто ниво. Со вашите сестрински десни партии во Грција што имате иста матрица на размислување за договорот. Легитимитет од другата страна заслужува да ја представува таа страна. Но тоа не значи дека една страна треба да склучи лош договор. Затоа што Македонија ќе оди напред и без ВМРО и без митологиите што им ги продавате. И без СДСМ, и без ДУИ и ДПА, граѓаните ќе го отфрлат овој договор. Јас ќе бидам референдумот ќе биде неуспешен. Токму заради тоа што граѓаните ќе го победат политичкиот естаблишмент. Кога ќе ги погледнам моите деца дома и кога нема да им го оставам ова прашањето што ти мислиш дека треба да им го оставиш на твоите деца. Видете нас ни го оставија како генерација. Јас сум уморна од тапкање во место. Вие ако сте уморна може слободно да се повлечете. Има други кои што не се уморни. Немаме генерации за губење. Нашата генерација е изгубена во овие никаква гаранција дека овој договор ќе ја донесе Македонија до членство во ЕУ. И се манипулира со ЕУ која што никаде не е гарантирана дека ќе биде манипулираш. Ја изолиравте. Кавказ и Русија и Турција ви беа затоа што подпишавме стратешко партнерство со Соединетите Американски држави. Тоа беше нашата цел. Зборува до каде отидовте во вашите билатерални односи. Кавказ, Русија, со медалите и Турција. Со Советот на Европа. Тоа беше нашата цел. Кој ви дојде на 11 години на имаше солидни резултати со одветно на незините ресурси. Кој како влада ве посети 11 години? Кавказ, кавказските земји, Казахстан,
Русија ви беа единствените дестинации последните 5 Турција години. И Америка беа земите кои што се согласија да потпишат стратешко партнерство Ја не со зборувам Република за Македонија. тоа, ја изолиравте Македонија. Македонија не може да се нарече изолирана држава ако Република Македонија има стратешко партнерство со Америка. Наметнавте евроскептицизам со вашата демагогија. Блокирањето од страна на Грција не е вина на Република Македонија. И ние тука бараме меѓу нас кои не се демократи или кои се анахрони политичари, додека Грција не ги почитува малцинствата во својата држава и не блокира без да има право. Грција е таа која што произвела Република Македонија да биде блокирана и да не стигне до заслужената цел. И што треба да правиме? Да седнеме, да легнеме и да чекаме 2058 година? Вие сега викате дека треба некој да дозволи да направи и нешто на штета на својот устав и на својата држава, само затоа што од другата страна има посплотени политичари отколку што има сплотени трупови. Морам да не гледам дека сум многу сплотени. сплотен. Зошто да немаме ние национално достоинство и сплотено за националните прашања и за уставот? И за уставот е достоинството на една суверена држава. Ние треба да имаме достоинство во почитувањето на уставот. Ние ако го почитуваме уставот, да имаше амнестија за криминалите кои што ги направивте 11 години. Република Македонија заслужува независно од кој политичар да се обедини околу уставот, да го заштити уставот, да е применет уставот, да е почитуван уставот и да се промовира уставот како една држава која што има суверенитет. Морам да финиширам, ќе видиме дали и вие нема да го менувате уставот, бидејќи 81 пратеник се потребни, можеби вие не, но гарантирате ли за вашите пратеници? Ни еден пратеник. Што доколку референдумот успее? Референдумот ќе биде неуспешен. Токму затоа референдумот е консултативен, затоа што власта знае дека ќе биде неуспешен. Што доколку референдумот успее, дали ќе барате во редно собрание, дали ќе барате смена на Мицковски, тоа ми е прашање. Јас сметам дека доколку референдумот дури и да успее, ни еден пратеник, бидејќи е консултативен референдум, нема право да гласа за измени на уставот, тој нема мандат од граѓаните за такво нешто. Ја не гарантирам за вашите други пратеници. Владата го прекрши законот и парламентарното мнозинство го прекршија законот за задолжителен референдум и одат на консултативен, затоа што знаат дека референдумот ќе биде неуспешен. Ќе биде успешен. Мислам дека граѓаните овој пат дали ќе барате ворено собрание и погласни од политичкиот естаблишмент. Ќе ви дозволам, дали ќе барате ворено собрание за Мицковски доколку помине референдумот, доколку они сега не го третираат за лидер. Добро, дали ќе барате ворено собрание на Мицковски? Немаат храброст. Референдумот нема да помине. Не ве прашувам тоа, прашувам дали ќе барате ворено собрание за Мицковски. Партиските работи не ги мешаме со државните. Референдумот нема да помине. Имаме координација редовна, имаме заеднички став. ВМРО ДПМН имаме координација често. ВМРО ДПМН и пратениците од нашата партија нема да имаат мандат ниту од граѓаните досега, ниту понатаму да менуваат устав, затоа што никој тоа не го предложил, никој тоа не го добил како овластување од граѓаните. Нема таков предлог и затоа сметам дека власта знае дека референдумот ќе биде неуспешен и затоа го прекрши уставот и оди на консултативен референдум. Ќе се изненадите и вие сами и од самите себе, биди уверен во тоа. А следејќи логиката математичка на лидерот на опозицијата, вели ние нема да сугерираме на граѓаните како да гласаат. Секој нека гласа според своето убедување. Референдумот е форма на непосредно изразување на граѓаните, а посредното е преку пратениците. Следејќи логиката на опозицијскиот лидер е следна. Ако непосредното изјаснување е право на избор на граѓаните како ќе одлучуваат, тогаш и пратениците имаат право сами да одлучат како да се однесуваат по ова прашање. Тоа е тоа што граѓаните не го разбираат, дека на крајот топката доаѓа кај вас пратениците, а вие лесно се договарате тогаш и за промена на устав, не ви е проблем. ВМРО ДПМН мисли, особено лидерот на опозицијата, мисли дека треба да се прави политичка кариера на ова државничко прашање што е од интерес за иднината на Република Македонија, греши, тој е однапред осуден на неуспех. Се изгуби перцепцијата од меѓународната заедница тие кои што менуваат устав за политичка кариера. За
ВМРО, ДПМН како партија која што до вчера се крстеше во евроатлантските интеграции, ќе биде честно пред граѓаните на Република Македонија да кажете дека сте за ЕУ и НАТО, готово завршувам. Вие сте за ЕУ и НАТО. Само малку бидејќи завршувам. Вие сте за ЕУ и НАТО. Уставот е за ЕУ и НАТО. Вие сте за Република Македонија веќе е дел од тоа цивилизацијско вас да не ме прашувам, вие сте секако за ЕУ и НАТО. Почитувани на референдумот, Милошовски ќе бойкотира, Ременски нормално ќе излезе, ќе заокружи за. Сепак, крајниот епилог на крајот ќе го дадат пратениците, бидејќи потребни се тие 81 пратеник за параф на овој договор, кој што Антонио вели дека Милошовски вели дека е штетен, Фросина Ременски вели дека ја отвара иднината на Македонија. Ви благодарам што бевте со телевизија 24, ја следевте дебатата помеѓу Фросина Ременски и Антонио Милошовски. Ви благодарам и на вас. Благодарам за поканата. Останете и понатаму со телевизија 24.